Bravo! Device, čaj! Za mene mleko. E, mnogo ve što go izvrtiv te ova. Gledate li, tatkom umira, a toj se smeje kako ozaben konj. Dunja, naučite go na doličnost. Како што ми учевте мене на времето. Јас не знам за зошто зборува. Татко ми боледува веќе 7 месеци. Да, да. Моето братче е решителен човек, ама до умре не се решава. Боже. Што е? Ништо, јас само така. Како? Скрите се некаде на безбедно место. Чичко, Прохор е неморален и не е згодно вие, девица, да седите со него. Разам шпион. Симеон, ајде, земи ја жената и дојди со нас. А, не. Таа нема да дојде, а и Павел. Што Павел? Е, па сега некако не е згодно. Тебе ли ти е незгодно, гаду? Симеон. Да? Оди во канцеларијата. Да. И внимавај да не поминеш ке коминати од пат. Јудмила. Да? Ти ме виде? Да. Зошто не ме поздрави? Простете, заборавив. Ви посакувам добро здравје. Што правиш ти, Лјудмила? Не знам. Чесен збор, мамо. Не знам. Бум! Зошто се омажи за Павел? Така требаш. На вистина? Да. И? Како се случи тоа? Ти си толку предпазлива. Времето беше такво. Особено. На секаде бунтови, штрајкови. Исто како чистење пред празник. Чистиш. Празникот го нема. А ние треба да го помниме доброто. Не сме неблагодарници, не. Не знам. Еден близок човек имам. Мајка ти. Малку зборувам со неа и таа не ме прашува за ништо. Ке ми се скара така од време на време заради Павел, но со срцето чувствувам дека само таа ме сака и ме жали. Колку убаво да ѝ помагаш на земјата да се накити со цвекиња. Зори ќе чукне и ќе рече, ајде, станувај, и ќе тргнеме двете. Ќе молчиме цел ден до вечер. Нема да ја препознаеш градината како се разубавила, какви се ја болката, вишните. Убав е животот преку пролета, летото, есента. Преку зимата е страшно. Тешко. И мене и неизу. Тесно ни е некако во овој дом. Не си го кажуваме тоа, но и двете мислиме едно исто. Ти се станала некако здодевна. Неинтересна. Ей ти, ти на мојата пропаст се подсмеваш. Ова никогаш нема да ти го заборавам, никогаш! Не, Павел! На својата слобода. Ти сепак си човек. Ако има ромка добрина во тебе, ослободи ме. Ослободи ме во името на Христа, ќе те помнам секогаш по-добро. Павел, гулапче. И што? Ослободи ме. Што ќе сакаш да добиеш развод? Па, добро, јасно е. Еј ти! Вештолка! Зошто така со мене? Како да сум мртов, а?